5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 плюс FM. 5 плюс FM на брановите на Индекс Радио. Здраво, здраво, дечки! Добре дојдовте во првата епизода на емисијата 5 плюс FM на брановите на Индекс Радио. Јас сум Нарица, а со мене е мојот другар Марко. Со нас во студиото позади миксетата е Петко. И ја имаме честа да ви ја представиме радио емисијата на 5 плюс драмското студио. Здраво и од мене! Емисија 5 плюс FM ќе ве забавува секоја сабота од 12 часот. А ако ја пропуштите епизодата, ќе имате можност да ја преслушате на нашиот YouTube канал 5 плюс Фамилија. Да почнеме со рубриките кои ќе ве забавуваат, едуцираат и информираат. Но пред тоа да се разбудеме со музиката на 5 плюс бенд. Јухи, јухи, јеј! Времето е денес, погодно за се. Погодно за се, само не за учење. Имам план, имам супер план. Денес после школа одиме на маскен бал. Здраво, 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 млади, ста игра. Сега нас нема ми, музика и дружење, играње и пење. Еден, два, опај, ха-ха. Здраво, здраво, млади, ста игра. Сега нас нема ми, музика и дружење, играње и пење. Еден, два, опај, ха-ха. Ајде, деца! Играј! Шарени балони насекаде. Насмеани деца, скриени под маските. Шарени балони насекаде. Насмеани паци играат покрај мене. Здраво, здраво, млади, ста игра. Сега нас нема ми, музика и дружење, играње и пење. Еден, два, опај, ха-ха. Здраво, здраво, млади, ста игра. Сега нас нема ми, музика и дружење, играње и пење. Еден, два, опај, ха-ха. Здраво, другари! Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5 плюс драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати порака на dramsko-5plus.mk или јавете ни се на 070 284 004. Биди дел од нашата 5 плюс фамилија.
5+, временска прогноза. Во денешното издание на радиската програма на 5+ FM ќе преовладува топло и сончево време, а на периоди ќе се слуша многу забавна музика, на која сите ќе можете да играте и пеете до кога сакате. Во попладневните часови, по завршувањето на нашата програма, од голема тага ќе настапи облачно време. Одеднаш небото ќе стане многу темно и се очекуваат грмотевици и некако светкање на небото. Но, вие немојте да се плашите од нив. Тие се сосема природна појава. Сега ќе ви кажам и како настануваат грмотевиците. Тие патуваат помеѓу облаците со многу голема, неверојатна брзина од 30 милиони 480.000 метри во секунда. Тие се всушност електрични празнења и кога патуваат низ воздухот го загреваат. Загревањето предизвикува многу големо и брзо ширење. Нели, знаеме дека сите тела се шират на топло, а се стеснуваат на ладно. Според тоа, молекулите од загреаниот воздух се движат во сите насоки и се судираат со поладниот воздух. Овие судири предизвикуваат гласен и направилен звук, наречен гром. Прво го забележуваме блесокот на грмотевицата, ама тоа не значи дека некој ве слика, тоа е едноставно гром. После грмотевиците најчесто настапува дожд. Затоа ви препорачуваме да си земете чедорчиња за да не се наводените додека си играте. Како какао, цел свет е вкусен, како какао. Барабирабирам, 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 барабирабирам. Јас сум како фраер, А јас сум како дама. ние сме си пар, пароди са зграда. Се вкусно, ко децата што не знаат, а старите мудруваат. Сите сме си различни, на милион начини. Се вкусно, како какао, како какао, цел свет е вкусен, како какао. Барабирабирам, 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 барабирабирам. Ние сме ко едно, сите да сме заедно. Заедно се сакаме, како што ви свириме. Се вкусно, како какао, како какао, како
знаете? Марко, знаеш ли зошто зебрата има риги? Според истражувањето кое го направив пред почетокот на емисијава, дознав дека ригите на зебрата и служат за да се скријат крволочните животни. Шаренилото на зебрите ги збунува нивните најчести напаѓачи, хиените и лавовите. Стадото зебри ним им изгледа како голем меур со риги и затоа се плашат да го нападнат. Аха, сега ми е јасно зошто главното прашање во цртаниот филм Мадагаскар беше: дали зебрите се црни со бели линии или бели со црни линии? Надица, а зошто кога жвакаме мастика, таа не се лепи за нашите заби? Ете и јас нешто истражив и дојдов до следниве сознанија. Нашите заби се влажни и мазни. Кога жвакаме мастика, таа се навлажува и се лизга поради плунката во нашата уста. Вака мастиката и забите не можат да се залепат, бидејќи има многу вода помеѓу нив. Ако ја оставиме мастиката да се исуши малку и потоа да се обидете да ја залепите на сува подлога, но не под клупите во училиште, таа ќе се залепи. Супер! Научивме нешто за зебрите и мастиките. И сега се разбира доаѓа време за шизење. Петко, пуштај музика! Јухи, јухи, јеј! Здраво, другари! Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5+ драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати порака на dramsko-5plus.mk или јавете ни се на 070 284 004. Биди дел од нашата 5+ фамилија. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири
20 волти, кога загрмат, сите комши во двор лудуваат. Тетка Душка па има расрина стамена, коси кубат и лудуваат. Визва стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири, дедо мене наш во пензија. Визва стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири, дедо мене наш во пензија. Баба Севда вика, тропа на врата, а пак менде си ја гушнал бовчата. Пие вино, свири, гајда рок-н-рол со нас, вели деца денес вие сте ми спас. Визва стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири, дедо мене наш во пензија. Визва стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири, дедо мене наш во пензија. Детективскиот случај. Надица, дали стигна писмо од детективот? Да, Марко. Еве, само што сакав да подискутираме на оваа тема, па да им објасниме малку и на слушателите. Детективот има обврска секоја недела да ни испраќа писмо со некој детективски проблем, а ние со вас слушателите се обидеме да го решиме. Вие слушајте убаво и пишете ни на мејл dramsko-5plus.mk на Facebook страницата на 5plus Драмско студио. Епа, ајде да почнеме. Кога Нина помина покрај куќата на соседката, тетка Маре застана загледувајќи се во трите деца. Што е проблемот, тетка Маре? Праша Нина. Нема баш добар ден. Под еден, утро мојата мачка беше болна и ја однесов кај ветеринарот и докторот ја задржа. Под два, напладне мојот мијалник ми ја поплави кујната. И сега пази, се вратив од продавница и забележав дека мојата роза некој ја скинал, а планирав утре да ја однесам на цветниот пазар, рече тетка Маре. Дали мислиш дека некој од овие деца е скинало розата? Нина погледна во Маја, Лиле и Боби. Да, тие бараа детелинка со 4 листа и им реков дека може да бараат и во мојот двор. Погледни, сите имаат гребаници на раците. Веројатно им се од боцките на розите. Мислам дека некој од нив ја скинал мојата роза, рече тетка Маре. Ајде ве молам, секој нека ми објасни што се случуваше. Праша Нина децата. Јас не го направив тоа, јас ја изгревав раката отварајќи конзерва со туна, веднаш рече Маја. А ти, Бобе? Праша Нина. Јас не сум виновен. Мачката на тетка Маре ми изгреба дека барав детелиле, се надоврза Боби. Лиле? И се обрати Нина. Не сум виновна, си изгревав на старата тока од колонот на моите стари панталони, рече Лиле. Мислам дека знам кој ја скина розата. Бобе, ќе признаеш сам, праша Нина. Во кој се посомнева Нина?
Пишете ни на мејл во порака или на Facebook страницата 5 плюс фамилија, кое е вашето решение. И се разбира, останете со нас до крајот на емисијата. Јас сум cool, cool. Јас сум cool, јас сум многу cool. Комшо е cool, комшо е cool, другар е cool, сакам да сум cool. Јас сум главен фраер, носам дуксе, стилот ми е познат, сите ке го дознат. Не го задевај, на победа не се надевај. Комшито го бранам, за ваков другар се ке дадам. Јас го следам, од него не се делам, од него гледам. И дуксер јас му земав, јас го следам, од него не се делам, од него гледам. И дуксер јас му земав, се дружиме често на нашето место. Играме баскет, даваме кош. Сите сме cool, сите сме многу cool. Заедно сме cool, заедно сме многу cool. Другарко комшо ми решава проблеми, другарството наше нема да се смени. Другарко комшо ми решава проблеми, другарството наше нема да се смени. Идемо комшо, јас сум cool, cool. Јас сум cool, јас сум многу cool. Комшо е cool, комшо е cool, другар е cool, сакам да сум cool. Сите сме cool, сите сме многу cool. Заедно сме cool, заедно сме многу cool. Петко беше склон да зборува во сон, реди така цела сказна тој. Говори
да му дам. Говори во сни, монолог со дни. Го молам Петко, престани и трај. Ме буди и само кажува, заборава на крај. Го молам Петко, престани и трај. Тишина, јас барам само еден час. Петко, слушај јасно, не викај ти гласно. Тишина ме лечи, барам мирен сон. Те молам Петко, трај, на вистина е крај. Кај мама одам дома, знај. Тишина, јас барам само еден час. Петко, слушај јасно, не викај ти гласно. Тишина ме лечи, барам мирен сон. Те молам Петко, трај, на вистина е крај. Кај мама одам дома, знај. Ј за јазици на Европската Унија. Bonjour, voilà, Ciao, bene per tutti, per la cucina, per te, per le spaghetti. Hola, muchas gracias. Olej, aviante per da ballare. Пробај да научиш како се вика здраво на сите јазици на Европската Унија. Нив ги има дури 23. А е за Аријана. Аријана е ракета. Таа е првата европска ракета пуштена во Вселената во 1979 година. Ракетата Аријана се користи за лансирање сателити во Вселената, а на незиниот развој и изработка работат 24 компании од 10 европски земји. Права и обрси. Надица, време е да се подсетиме на правата кои ги има. Да, Марко, но и да не заборавиме кои се нашите обврски. Пред да почнеме да слушнеме што кажаа нашите другарчиња, што е право. А вие пишувајте ни на нашата Facebook страница 5+ драмско студио на кирилица. Право е нешто што можеш да го правиш. Па децата кога во секојдневниот живот треба да ги користат правата, Да имам право на хумано однесување, да имам право да одам на училиште. Право е, мораш секој да си ја правиш домашната, да не упаѓаш на постар кога зборува, да не му упаѓаш во збор. Право е дома да ги почитуваме нашите родители. треба да имаат право на топол дом, имаат право на игра. Право значи, барем на пример, право децата имаат право на топол дом и да одат во училиште. Јас имам право да си купам олив. Право е децата да имаат право да кога ќе завршат домашните од училиште, да излезат надвор, да се истрчат, да се видат со нивните пријатели и така. Право е, на пример, ако некој ти даде нешто да правиш. Право е кога ќе прашаш некого и имаш право на тоа да го направиш. Например, некој човек го соделя без потреба и да човекот има право да биде слободен. Право е една задача што треба да се изврши. Право е, например, мајката и татко ќе ти дадат, например, сега да си купиш нешто и, например, е стаклено и
Треба да им ветиш дека не смееш да го скршиш. Ништо да си управо, да си... Право. Да, точно да го кажеш. Да мислиш дека си управо. Пробај кога одиш право. Со кола тако сакаш право да одиш. Или одиш право. Да, со нозете. Право е да одиш право. Право е да се изградиш куќа, ама да биде се дозвола од мама или од тата. Не го убиеш председателот. Децата имаат право да си играат. Но имаат обврска да си ја средат собата, а не да остават хаос кој потоа треба нивните родители да го средат. Децата имаат право на образование. И обврска редовно да ги завршуваат нивните домашни задачи. Децата имаат право да кажат што мислат. Но обврска да не навредат никого. Во следните емисии ќе ве потсетуваме редовно на вашите права и обврски. Останете со нас и после песната. Јухи, јухи, јеј! Сите имаме права, но и мали обврски. Тие важат за сите, да ги исполниме и ке сме посилни. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Право мое е да играм со сите мои другари, но обврска број 1 да носам петки големи. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Природата е наша грижа, никој нема да ја уништи, зашто обврска е да ја чуваме, да бидеме внимателни. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Со игра песна, обврската е лесна, имам право да пеам на глас. Со игра песна, лекцијата е лесна, со учење ќе бидам најдобар. Види ја неа со коса кратка, а оној пак оди смешно како патка. Види го, оној има голем нос, а оној пак таму се шета бос. Еден е бушав, друг е слаб,
Еден е од село, друг е од град. Ти си со раце, силни како даб, а мене ми фали еден преден зад. Големи и мали, дебели и слаби, радосни и тажни, сите сме важни. И дали петки имаш, или два-три геца, сите сме исти, сите сме деца. Раце мали, големи и силни, кога гушкаат сите сме милни. Машки, женски, големи и мали, на сите нас по нешто ни фали. Математика некој многу сака, другиот со дропки има мака. Убав, тенок, дебел, добар, лош, сите сме еднакви во еден кош. Големи и мали, дебели и слаби, радосни и тажни, сите сме важни. И дали петки имаш, или два-три геца, сите сме исти, сите сме деца. Не има секакви во мојот клас, високи и ниски со различен стас. Некој е скржав, друг од срце дава, сите сме еднакви со исти права. Големи и мали, дебели и слаби, радосни и тажни, сите сме важни. И дали петки имаш, или два-три геца, сите сме исти, сите сме деца. Големи и мали, дебели и слаби, радосни и тажни, сите сме важни. И дали петки имаш, или два-три геца, сите сме исти, сите сме деца. Настани за следната недела. Започнавме со учебната година и сите сме многу зафатени со обврските од училиште и дополнителните активности. Еве, например, јас и Надица одиме на глума, фудбал, англиски и балет. Но секогаш наоѓаме време за културните настани кои се случуваат во нашиот град. Во моментов во киното се прикажуваат неколку интересни филмови и хуманитарната оперска представа за деца во македонската опера и балет, кои може да ги погледнете. Ви ги препорачуваме. Операта на шумските животни. Сценариото изобилува со многу комични моменти кои се случуваат додека шумските животни се обидуваат да создадат оперска представа. Операта ќе се одигра на 4 февруари со почеток во 12 часот на малата сцена на македонската опера и балет. Филмот Балерината и Виктор. Сирача сонува да стане балерина и бега од запоставената Бретања за Париз, каде успева да положи тест на местото на друго девојче и станува ученик во Гранд Опера Хаус. Филмот Вајана потрга по Митскиот остров. Една млада жена ќе ги користи нејзините навигацијски таленти за да отплови на легендарен остров. На авантурата ќе се придружи нејзиниот херој, легендарниот полубог Мауи. Филмот Пејте со нас. Коалата Бастер Мун има само една шанса да го врати во живот неговиот запуштен и заборавен театар, организирајќи ја најголемата аудиција во пеење. Пред да одлучите што га гледате, може да послушаме музика од најдобриот бенд на сите времиња, 5+ бенд. Петко, пуштај музика! Јухи, јухи, јеј! Диско, диско, диско стар. Диско, диско, диско стар. Да, јас во диско одам, знај. Те молам, не сводевај. За мене земам чувствот. Имам диџеј и тој е мојот суперстар.
na buza blue jeans nosi DJ-от moj. Секој ден карате вежба тренира тој. Лудо го слушам, тој е мојот диско стар. Лудо го слушам, ние сме диско пар. Лудо го слушам, тој е мојот диско стар. Лудо го слушам, ние сме диско пар. Диско, диско, диско стар. Диско, диско, диско стар. И лаптоп има тој. Брзо микса, за песни има посебен дар. Одиме в диско секоја ноќ. Сите ми велат, танцуваме нон-стоп. Си на блуза блу джинс носи диџејот мој. Секој ден карате вежба тренира тој. Лудо го слушам, тој е мојот диско стар. Лудо го слушам, ние сме диско пар. Лудо го слушам, тој е мојот диско стар. Лудо го слушам, ние сме диско пар. Диско, диско, диско стар. Диско, диско, диско стар. Сакаш, можеш да кажеш да. Ако сакаш, можеш да кажеш не. Јас сум само звезда на овој свет, која блеска по ова ноќ. Само за тебе, само за тебе, само за тебе. Лина, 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 јави се. Lina, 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 daj povaraj me. Lina, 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 bakni me. Lina, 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 bidi so mene. Ако сакаш, биди и светица. Решив да те имам и да сум твој. Еј, застани за малку и сврти се. Па немој да си луда, почни да се каеш. Знај дека со мене ќе ти биде добро, ќе ти биде добро. Лина, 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 јави се. Lina, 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 daj povaraj me. Lina, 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 bakni me. Lina, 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 bidi so mene. Ovoj ritam lud ќе ни помогне. Среќни да бидеме обајцата. Кажи дека не си од оние
desno, što paga desno, koga im je desno, koga im je desno, koga im je desno. Lina, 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 javi se. Lina, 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 daj pobaraj me. Lina, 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 pakni me. Lina, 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 bidi so mene. Ovo je epizoda od 5 plus familija. Дали некој што се случило сите да ти го заборават роденденот? Како мислиш да ми го заборават роденденот? Па така, стануваш са бајле, жив среќен дека ти е роден ден, но никој дома не те честита. Ни баба ти, ни дедо ти, ни мајка ти, ни брат ти, никој. Одиш на училиште и тамо никој не те честита. Аха, мислиш како кога му го заборавија сите роденденот на детективот? Па така некако, само што него му подготвуваа изненадувања. Па да, колку беше смешен, дури и отиде да провери да не се скинал кабелот од телефонската линија на бандерата. Мене малку ми падна жал. Кога чекаше телефонот да му звони, па си пееше сам Happy Birthday. Туку не ми текнува каква шега му направија, дека ја нема баба Севда или дедо Менда. Па дедо Менде ти текнува дека комшо му рече на детективот дека баба Севда многу ке плаче ако дознае дека го нема дедо Менде. На крајот многу убава на Китија терасата и на вистина детективот се изненади. Цела мистерија направија, бастунот, трагите, отпечатоците и на крај беше премногу среќен кога дозна дека не му го заборавиле роденденот, туку дека му пригледеле забава на терасата каква што не прават за никога.
девојката со точакот. Еве, а доаѓа! Ухи! Тебе морници ме лазат само, ако се свртиш кога поминуваш со точакот. Од сите девојки на светот само ти ме инспирираш, зашто изгледаш опасно со точакот. И значи стварно ми е супер кога тебе ќе те видам како возиш опасно со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Пробувам да те викнам некако за да ме видиш, ама ти не се симнуваш од точакот. И сите други ми се исти, ама ти многу ми значиш, зашто ти ме поминуваш со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Колку си убава! Убава е, навистина, прекрасна! И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Тика така, љубовта е мака. Тика така, нема мака. Кога мирисе на пролет, кога косите се веат, на сметките со љубов, од точакот се смеат. Вози! И пробувам да те стигнам, ама од тебе имам само траги од гумите на точакот. И кога затварам очи упорно тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. Секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам, зашто ти си девојката со точакот. 5 плюс полка. Најголема среќа за еден детектив е да го реши случајот, дури и ако тој случај вистински не постои. Ама уште поголема среќа е да има пријатели со кои секогаш родендените ќе го бидат изненадувања, како во детективските романи. Мистериозни. Пишеш песна, работа е тешка, вика дека поезијата е женска. Кошарка јас ке играм, кул фраjer ке бидам. Трчај, скокај, заби кошије теком шо не си лош. Трчај, скокај, заби кошије теком шо не си лош. Патам дриблам, пошто сакам стопири, милесни редам стихови песни, светлина за тоној рид. Пред мене се испрчил циш, светлината моја е твоето лице. Светлината моја е твоето лице. Да признам, не смеам, другарите ке ми се смеат, за романтика, звезди, љубов да пеам. Слушам шега, за мене има, но ке признам пред сите сега. Кил поет ке бидам јас, еден сончев ден, кога сите ке ме слушнат како признам, не смеам,
Другарите ке ми се смеят, за романтика, звезди, љубов да пеам. Слушам шега, за мене има, но ке признам пред сите сега. Кил поет ке бидам јас, еден сончев ден, кога сите ке ме слушат како Здраво, другари! Од октомври почнуваме со третата сезона на нашето 5 плюс драмско студио. Ако имате од 6 до 12 години, дојдете на нашите часови по глума. Заедно ќе учиме, ќе развиваме нови вештини, ќе се водиме од нашата имагинација, а ќе ја подобриме нашата концентрација, ќе стекнеме самодоверба и нови пријателства. Пријавете се, испрати порака на dramsko-5plus.mk или јавете ни се на 070 284 004. Биди дел од нашата 5 плюс фамилија. Дојдовме до крајот на првата емисија 5 плюс FM. Но пред да се одјавиме, дозволете да ви откриеме кој дете ја скина розата на тетка Маре. Па лесно беше, зарем не? Боби е детето кој ја скина преубавата роза на тетка Маре. И како што веќе кажа тетка Маре, незиното маче е на ветеринарот утрово и не би можела да го изгребе Боби. Не заборавајте да не слушате следната сабота од 12 часот на Индекс Радио. Однесувајте се убаво, забавувајте се и смејте се повеќе. Чао до сите петлусовци! Јухи, јухи,
italiani! Hola, Espagnol! Hello, Great Britain! I ja bi rekel... Ciao, italiani! Hola, Espagnol! Hello, Great Britain! I ja bi rekel... Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Hallo, aus Deutschland. Salut de France. Neka bidat si te srekni za muzika i tanc. Hallo aus Deutschland. Salut de France. Neka bidat si te srekni za muzika i tanc. Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Marhaba Arab, na meste Indija. Najvažno od se da se sakame ti i jaz. Marhaba Arab, namaste Indija. Najvažno se da se sakame ti i jaz. Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Tatuata ten, te sakam kako den. Seni senioru, I love you, je t'aime. Te sakam kako den, I love you, je t'aime. Te sakam kako den, I love you, je t'aime. I love you, je t'aime. 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus FM. 5 plus FM на брановите на Индекс Радио. Juhi, juhi, jej!